Вода, животна течност, нашата прва лулка, вечна утеха и лек. Има нешто што те смирува кога гледаш во ова бесконечно синиво, што те прочистува и доближува до возвишените нешта. Дали Свети Еразмо и Свети Климент почувствувале истото кога пред 1000 години гледале во овој пејзаж? Која е таа Божја енергија која леби над местово? Што ли е тоа поради која се кршеле и се уште се кршат копја над правото на ова мистично место? Охрид и неговата чудесна енергија се Божјо дело и жив споменик на човештвото. Охрид е една од најстарите човечки населби во Европа, со археолошки наоди од периодот на неолитот. Бројните наоди на материјална култура, стара и до 5000 години, го прават вистински бисер за археологијата. Античкиот град Лихнит се наоѓа во срцето на современиот Охрид. Низ него поминувала Вија Игнација, римската магистрала која ги поврзувала Бирхатион, денешен Драч на Јадранот, со Лихнит, денешен Охрид, преку Солун, Перинт, подоцна Хераклеа, со Константинопол на Босфор. Царот Самуил пред повеќе од 1000 години го одбира за престолнина на првата држава на македонските Словени. Од Охрид потекнува и Петар Чауле, револуционер и борец за слобода. Како лидер на востанијата по поделбата на Македонија, до последен здив работел на идејата за незиното ослободување. Дали сте знаеле дека едно од езерата на Сатурновата месечина, Титан, го носи името според Охридското езеро? Е, како се вели, ништо не е случајно. Охридското крајбрежје е надалеку прочуен туристички центар каде човек ќе си помине како на ниедно друго место. Трагајќи по автентична локална храна, патот ме носи кај Милчово Велгошки. Овде подготвуваат неверојатно гемлезе. Некогаш сиромашка храна, закуска за аргатите, а денес врвен специјалитет. По убавата черешова ракија одам да се оладам по крај езеро. А таму ме пречека Сузана со својот тим задолжен за масажа и релаксација. Да дојдеш во Охрид, а да не каснеш риба, не бива. Во острово кај Свети Наум ме пречекаа со охридски специјалитети од риба и традиционална песна. Изградбата на овој манастир е поврзана со името на Наум, голем учител, просветител и познавач на народната медицина. Инспириран од делото на словенските браќа Свети Кирил и Свети Методи, се откажува од богатството и угледот и тргнува по патот на науката и обожувањето. Чудотворноста на Свети Наум Охридски е легенда која и ден денес ги привлекува оние кои во светите извори околу манастирот бараат утеха и исцеление. Тој што верува, ќе во слушне срцето на вечно живиот Свети Наум Чудотворец, кој чука за исцеление на сите нас. Преданието вели, 6 дрвени чунови, гонети од 40 искусни веслачи, пловеле кон пустир. Веслале со сета сила, зашто небото над Свети Заум почнало да се смрачува, а водата како мртва. Како од ништо створен студен бран, долетал по сртот на планината и го болтнал чунот на предводникот. Миг потоа, невидлива сила ги кренала 6 чунови и ги фрлила во водата. По необичниот настан, езерото повторно потонало во мол. Црквичето кое мирно се огледува во водата е изградено, велат, за Божја заштита и за ум. За ум. Не можам да се изначудам на бистрината на водата. Чиниш, може да се види дното дури и во неговите најдлабоки делови кои достигнуваат безмалку 300 метри. Овие води вријат од живот на главно ендемски видови,
како езерскиот сунѓер, планктонот, охридската јагула, охридската пастрамка и безброј други. Дали знаете што ги поврзува Охридското и Байкалското езеро? Двете се најстари на светот. Имаат воодушевувачка убавина и една малечка рибка која живее и во двете. Латински Албурнус Албурнус, по Охридски плашица. 1928 година, Јован Субанович, руски емигрант по потекло од големиот Байкал, ја споделил тајната на вештачките бисери со Михајло Филев. По тој рецепт, неговите наследници и ученици до ден денес изработуваат прекрасен накид. Велат, во Охрид има 365 цркви, за секој ден од годината по една. Овде апостолот Павле христијанството го проповедал во првиот век од нашата ера. Првиот словенски архиепископ и основач на Македонската православна црква, за вечни времиња славениот свети Климент Охридски, го претвора Охрид во европски центар на средновековната писменост. Но мене е при срце ми ова, посветена на Христос како божествена премудрост, Света Софија. Во старо време, соборна црква на Охридската архиепископија. Според научните сознанија, единствено овде, во најголемата галерија на архиереи во светот, насликани се сите христијански големодостојници на истокот и западот заедно. Поглаварите на Цариградската патриаршија и шестмината римски папи, архиепископите на Александриската, Ерусалимската и Антиохиската патриаршија, на Кипарската и на старите угледни малазиски епископии. Тука се и ликовите на словенските просветители, Свети Кирил Филозоф, Свети Методи и нивниот ученик Свети Климент Охридски. Композициите се сликани пред конечниот расцеп на Источната и Западната црква во 1054 година, или годината на папската ерес. Ниту во патриаршијата во Цариград, ниту во Ватикан, нема ваков пример за христијанско заедништво како овде, во вечниот Охрид. Самиот живот, ова моја чудесна земја.